бројките за одливот на високообразовен кадар поразителни. Дури 40% ја имаат напуштена Македонија. Причините повеќе слојни. Од разлики во социоекономската развиеност и нивото на животниот стандард до политичката нестабилност на одредени региони. Од Државниот завод за статистика со сомнеш дека бројката на оние која напуштиле земјава е значително поголема од официјалната на ревизорскиот извештај. Со оваа официјална информација која што ја добивме од страна на ревизорите, всушност се потврди тоа што сите досега неформално го зборувавме и навистина е загрижувачки да слушнеме колку млади луѓе особено ја напуштаат земјата и дека тоа не се било какви млади луѓе, тука еве како што кажува и Државниот завод, тоа се всушност едуцирани, високо квалификувани млади луѓе кои што се решаваат својата иднина, својата среќа да ја побараат некаде надвор. Сметам дека главно што треба да се почне е соработката помеѓу бизнис секторот и универзитетите. Значи младите луѓе најмногу ги губиме по завршување на нивното формално образование, кога тие ќе се соочат со некои незадоволителни услови на работното место, некои премногу ниски плати во споредба со нивните очекувања и така натаму, тие не се ни трудат да почнат да градат некоја кариера тука. Така што доколку се направи некоја соработка помеѓу факултетите, универзитетите и самите млади луѓе, каде што особено најдобрите, најперспективните млади луѓе ќе може да им биде понудена некаква перспектива тука, не верувам дека тие по секоја цена би сакале да ја напуштат земјата каде што растеле. Доколку почнеме од тоа и видиме нели уште во текот на студиите како можеме тие млади луѓе да ги анимираме и да ги активираме, понатаму со некои активни мерки на пазарот на трудот и така натаму, верувам дека секако нема во целост да ја спречиме миграцијата, но меѓутоа ќе можеме да зборуваме за некоја ублажена миграција или за нешто што ќе кажам ќе ја успори таа миграција. Секој млад човек треба самостојно да одлучи каде и зошто сака да живее. Но тоа што треба да го знае се предностите и недостатуците на земјата во која сака да мигрира. Јас искрено верувам дека многу ни е потребна информирана миграција и секогаш во моите јавни настапи го кажувам тоа дека да луѓето треба да патуваат за една или за друга причина доколку се решат и нели трајно да се отселат, меѓутоа секогаш треба да бидат информирани каде одат, зошто одат и што ги очекува таму. Како што спомена и ти, тоа не секогаш е случај така, односно многу честопати миграцијата се доживува како некој тренд кој што нели ни се случува, како млади луѓе сакаме да искусиме нешто ново, да доживееме нешто ново, а понатаму имаме можеби и проблем да признаеме дека тоа и не било толку добро или убаво како што сме си го представувале или замислувале, па знаеме од друга страна и многу млади луѓе кои што се вамо или таму, а сепак не се толку многу среќни, знаеме и млади луѓе кои што по X временски период се решаваат и да се вратат овде. Така што сведочиме за секаква ситуација, меѓутоа дефинитивно миграцијата е нешто на кое што треба повеќе да се работи, повеќе да се зборува. Ние како општество говориме загрижено на темата, но имате ли впечаток дека политичките лидери говорат со доволна загриженост на своите говори секојдневно по медиумите? Го апострофираат како тема, но дали се навистина загрижени во пракса? За жал, сметам дека не. Младите се дел од темите, меѓутоа не сметам дека се главна тема, дали станува збор за предизбори, дали станува збор за некои политики на државните органи и така натаму. Од друга страна сведочиме дека на хартија имаме национална стратегија за млади, национална стратегија за ментално здравје која што особено ги погодува младите и така натаму. Меѓутоа она што го констатираме, она кое што го гледаме дека се случува е дека имаме еден куп документи на хартија, меѓутоа нивното заживување во практика е многу мало. Тоа значи дека младите чувствуваат дека некој нешто пишува за нив, некој нешто зборува за нив, меѓутоа дали нешто прави за нив во реалноста, верувам дека многу малку и што е уште пожално многу често кога се зборува за младите, младите ги нема на тие маси. За жал некој друг одлучува за младите, некој друг претпоставува што е тоа што им треба на денешните млади. И никако за крај, вие сте млад, високо образован човек, што е оно што се уште ве спречува да купите билет во еден правец? Тоа што се уште верувам дека каква таква перспектива имаме и во Македонија, се уште верувам дека постојат квалитетни млади луѓе кои што се останати овде, познавам такви, обкружен сум со такви и верувам дека се уште не сум го дал целосниот потенцијал кон својата земја и дека ете чувствувам една должност на крајот на денот како готов производ кој што го направил ова македонско општество да не се предадам на некоја западна земја, тука се потрудам уште малку повеќе да придонесам овде. Одлив на високообразовен кадар во се поголем број. Пазарот на трудот со се помалку работници. Познавачите велат дека иселувањето има сериозен ефект врз бруто домашниот производ, односно 0,8% од БДП на годишно ниво.
Вкупниот ефект, вклучувајќи го изгубениот БДП кој не е генериран поради емиграцијата, се проценува на 5,15% од бруто домашниот производ на годишно ниво.